Корупција и криминал гледаат борците против рудник на планината Огражден во неодамна откриената одлука на Управниот суд. Активистите на Здрава Котлина сметаат дека нешто се затскрива во случајот со рудникот Иловица, бидејќи одлуката на Управниот суд е донесена за време на вонредна состојба, а втората страна не може да поднесе жалба токму поради вонредната состојба, па сите понатамошни процеси се запрени, како и конечната судска разрешица. Вакво нешто може да се случи само во криминогено судство и веројатно тука ќе имаме поголем проблем сега со судиите, но не е само со судиите, бидејќи знаеме дека судиите се поставени од судски совет, а судскиот совет го носат политичките партии во парламентот. Односно, крајниот ефект е тоа дека имаме криминогена вертикала од судиите до политичарите. И ова треба да се што побрзо искорени, санира. Без разлика што и да одлучат, ние ќе реагираме онака како што ќе процениме дека ќе реагираме, во секој случај ќе биде радикално. На официјалната Facebook страница Здрава Котлина го повикува членството да се подготвува за радикални чекори против Евромакс и судството. Луѓето се моментално собираат, значи постојат сесии на повеќе локални основи, се сумираат одлуки и во најбрзо време ќе излеземе со официјални наши ставови за мерките кои што ќе бидат преземани. Управниот суд се уште не одговорил на прашањата во кои што побаравме што стои во образложението на пресудата. Евромакс пак велат дека нема да коментираат судски пресуди.